На Економскиот факултет во Прилеп се одржа првиот академски час за 62-та генерација студенти, кои што можеа да избираат помеѓу една од шесте реакредитирани студиски програми, како што се е-бизнис, меѓународен бизнис, сметководство и финансии, банкарство и финансии, маркетинг и менаџмент. Годинава 30 бруцоши добија стипендии од бизнис секторот. Стипендиите беа поделени за најдобро рангирани студенти и за социјално ранливите категории. Бенефитот е обостран и за компаниите и за Економскиот факултет. Ова е втор пат да се доделуваат стипендии на Економскиот факултет во Прилеп. Како што видовте, беа обезбедени 30 стипендии. Соработката се реализира на различни начини, преку стручни предавања на претставниците од бизнис заедницата и на тој начин студентите стекнуваат емпириски знаења и вештини, а од друга страна факултетот организира обуки според потребите на бизнис заедницата. Исто така учествуваме заеднички во реализацијата на научно-истражувачки проекти. Компаниите велат дека оваа соработка со Економскиот факултет ќе продолжи понатаму, со можност за пракса на студентите кај нив, а потоа и можност за нивно вработување. Соработката не е само во давањето на стипендии, туку и во понатамошниот континуиран развој и учење, така да ние овозможуваме и пракса за студентите, каде што ќе се стекнат со основи на банкарско работење, како и можности за вработување и, нели, да се изградат својата кариера во рамките на нашата корпорација. Исто има една нова вест кај нас, во октомври ќе отвориме нов тренинг центар Шпаркасе, каде што ќе ја возобновиме Академијата Млад банкар и верувам и дека во таа насока ќе продолжи соработката со Економскиот факултет Прилеп. Доделувањето на овие стипендии е битно за секоја компанија, бидејќи од Економскиот факултет секогаш произлегуваат добри кадри, кои што подоцна во секој случај сепак треба да работат во овие прилепски компании. А добар економист верувам дека им треба на секоја фирма. Исто така имаме потпишано и меѓународен меморандум за соработка, има меморандум за соработка со Економскиот факултет исто така. И секоја година имаме традиција да им дадеме шанса за платена пракса, но исто така од нив да произлезат и вработени. Нашата соработка е многу специфична и иновативна, бидејќи мора да напоменам, тука соработуваме и со Студентското собрание, како и со брендот граден Економисти оптимисти. Им посакувам да имаат што повеќе вакви соработници, бидејќи само на ваков начин може да се придонесе и да им се помогне на студентите. Годинава сметководство и ревизија и маркетинг се програмите за кои има најголем интерес за упис, а годинава на Економскиот факултет во Прилеп се запишани околу 100 бруцоши.